Денес сме тука во Прилеп. Продолжуваме со караванот во нашата кампања. Она кое е незначено за прилепчани и она кое најмногу опрашува прилепчани е дека сите сме исти. Ние имавме пред месец дена една кампања, не сме сите исти, но при тоа не успеавме да ги убедиме граѓаните дека не сме сите исти. Единствен начин да покажеме дека не сме исти е да добиеме шанса да бидеме дел од парламентот, за да покажеме многу поразлично поведение и да покажеме дека не мора влада да се формира врз база на политички пазари, лични пазарења и делење на функции и места во државната администрација или во службите на јавните предпријатија, туку дека може да се формира влада на база на принципи и вредности, влада која прво пред да се формира парламент, кој прво пред да се формира владата ќе ги донесе нужните закони за демократизација на земјата. Прво ќе се донесе законот за финансиска лустрација на политичарите, каде што сите политичари ќе бидат подлежни на поставка за потекол на имот, па откако ќе биде докажано нивното законско обогатување и ако ќе биде докажано нивното потекол на имот, ќе добие шанса да бидат министри. Предуслов за да се формира владата, за која ние ќе дадеме поддршка, ќе биде да се донесе тој закон за финансиска лустрација на политичарите и сите оние кои ќе го поминат тој филтер ќе може да се надеваат понатаму на наша поддршка. Во спротивно, ќе подлежат под законот за дополнително одоначување и отстранување од политичката сцена во земјата. Друг предуслов, многу значаен, е донесување на законот за пратеници волонтери, или народни пратеници, како што ги знаат прилепчани. Закон со кој пратениците нема да може да ги полнат джебовите од патни трошоци, дополнително од плата, туку пратениците ќе останат онаму каде што доаѓаат, со народот, од работната средина од каде што доаѓаат, во парламент нема да примаат плата, а ќе имаат точно определен ден во неделата каде што ќе се донесуваат законите. На тој начин, тој наш проект Пратеници волонтери е изводлив и парламентот ќе стане институција која ќе биде вистински храм на демократијата, вистински народен парламент, кој нема да троши средства, исто колку армијата на Република Македонија, туку ќе биде една од најштедливите институции во земјата. Третиот предуслов за формирање на влада е измена на изборниот законник и прогласување на Република Македонија во една изборна единица, каде што сите ќе имаме рамноправен надпревар, да ни дадете доверба, да дојдеме во позиција, тие работи да ги промениме во парламентот. Благодарам. Редно е за број 10.